И покрај ветувањето дека во рокот 14 дена ќе им бидат исплатени субвенциите на околу 300 земјоделци кои имале ненамирени долгови на име пашарина и водарина, а од кои 162 лица ги намириле уште минатиот месец, тоа се уште се нема случено. По нивната реакција, зошто доцни исплатата, понижувањето да биде уште поголемо, утринава на некој од нив, од страна на директорот на платежната агенција, им било речено да си ги проверат сметките, бидејќи парите наводно им биле уплатени. Помина не 20, помина 30 дена, еве, јас на 2.6. извршив уплата, пари нема. Што е уште потрагично. Утрово, после прашање зошто нема пари, господинот Бачовски ми се јави на месенџер и ми вика, пред да ми пишиш зошто нема пари, провери си ја сметката, парите ти се исплатени. Пари на мојата сметка нема. Значи, господинот Бачовски ме излажи првиот пат кога рече дека парите ќе легнат во рок 14 дена. Ме излажи и денес кога ми рече дека парите се исплатени, а не се. Господине Бачовски, до кога мислите да не лажете? Кажете ни го крајниот датум. Директорот на платежната агенција, пак Никица Бачовски, вината ја префрли врз земјоделците, кои навремено не си ги намириле долговите и се правда дека тие, како агенција, ги направиле сите одстапки за и овие земјоделци да ги добијат субвенциите со тоа што им дале дополнителен рок за да си ги намират долговите. Тој вели дека досега пуштиле две транши на исплата, а додека за останатите исплати бара трпение од тутунарите, бидејќи налозите за исплата се правеле групно, а не парцијално. Бачовски одбегна да го каже датумот кога ќе бидат исплатени и другите транши.